Подготовките се во полн тек, имаме уште една проба, уште генералната проба, нели, да ја одработиме. Македонски евергрини ќе биде темата. Дефинитивно на сите добро познати песни ги поканувам сите љубители на убавата музика да дојдат во паркот кај езерцето. Четврток од 20:30. Почнуваме точно на време, како и секоја година, и да ги пееме заедно најпознатите македонски евергрини, одсвирени во наш аранжман, малку така рокерски. Да кажам дека пејачи овогодишни ќе бидат Славица Ангелова, Ана Цамбулева, Теодора Сретеновиќ и гостинот од Охрид, нашиот добро познат пејач Ѓоко Таневски, кој исто така ќе отпее неколку македонски евергрини. Колку гитаристи ќе бидат во рамките на овој концерт, и рековте македонски евергрини, но што ќе може да слушнат конкретно, кои песни? Па јас можам и да открием, меѓутоа не сакам да открием. Може, еве, на социјалните мрежи има по некоја песна, нели, така, да се слушне, да поттикнеме кај народот да сака да дојде. Сите се познати, верувајте, значи сите се познати песни, има од Драган Мијалковски, еве ќе кажам, пејачи, има од Меморија, има многу, значи за секој вкус има песни. Така да ги поканувам повторно сите да дојдат, да уживаме заедно и да имаме една незаборавна вечер. Колку гитаристи ќе бидат на сцена, освен овие изведувачи, претпоставувам ќе има и бенд, но и гитаристи. Така, на сцената ќе има 35 гитаристи како оркестар, тоа се мои ученици, и, нели, бендот кој се состои од седум членови, ќе бидат исто така, се разбира, на сцената. Минатата година со Тоше Проевски кажа дека ќе биде врв. Оваа година? Се надевам ќе биде над врвот.